Навивачката група Чкембари денеска преку сообщение до медиумите ја информира спортската и другата јавност дека веќе неколку надпревари не го бодри ФК Пелистер од трибините, а вела дека и Војдина нема да се појавува поради незадоволство тоа како работи управата на клубот. Според нив, назначување на директори и фудбалски работници кои немаат никаква организацијска способност и знаење за таа функција, носењето на играчи по пријателска линија кои во втората и третата лига ја греа клупата во Пелистер се првотимци, нивниот интерес само да добиваат државна плата без разлика дали водат прволигаш или второлигашки клуб, го донеса клубот до амбисот, велат од навивачката група. И додаваат дека за прв пат во историјата на Пелистер, младинските школи спадна од првата лига. Само пред неколку години школата на Пелистер важеше за една од најголемите расадници на фудбалски таленти, а денес уништена како никогаш предходно. Во сообщението наведуваат дека последните информации што ги добиле се дека клубот е тужен преку ФИФА од неколку поранешни фудбалери и дека долговите во меѓувреме пораснале за 100%. Ако зимовска биле 200.000 евра, денеска биле близу 350 до 400.000 евра, пишат во нивното сообщение. Сметаат дека и наето да не се соработува едни со други поради суета или политичка нетрпеливост, клубот го донеле до предскаснување. Локалната самоуправа, велачкембарите, нив ги ставиле во тие фотели за да ги решават проблемите, а не да се шалат и да бараат алиби. Ги повикуваат спонзорите на чувство за одговорност кон преземените обврски. Нивното сообщение завршува со реченицата дека од сите ќе бараат да сносат одговорност за тоа што се случи со ФК Пелистер.